Демократската унија за интеграција започнува со активности на терен за претстојните предвремени парламентарни избори. Лидерот на партијата Али Ахмети денеска дал зелено светло на состанокот во Мала Речица, на кој учествуваа сите структури и шефови на изборните штабови. Партијата ќе настапува сама и очекуваат изборите да поминат во фер и демократски услови. Демократската унија за интеграција и нејзините 15.000 активисти се спремни да ги имплементираат политиките што ќе произлезат од Централниот изборен штаб и од претседателот на ДУИ, господинот Ахмети. Ние сме консолидирани и исто така Демократската унија за интеграција уште еднаш пренесува и укажува дека е една од најорганизираните политички партии во Република Македонија и се спремни за наредните предизвици кои што ќе произлезат на овие избори. Ние сме подготвени за овој предизвик и очекуваме голема победа на 11 декември. Од 2002 година ДУИ имплементира мирни избори, ДУИ имплементира европски избори, така да ние како партија ќе продолжиме по тој курс. Во ДУИ велат дека овие избори ќе работат со посебна стратегија во делот на дијаспората. Иселениците се велат клучен фактор и ќе се трудат максимално за дијаспората да има пратеник во Македонското собрание.